Без вода се граѓани на Делчево поради дефект на главна водоводна линија кој се појавил во текот на вчерашниот ден. Станува збор за сериозен дефект кој предизвикал прекини со водоснабдувањето, а најпогодени се повисоките делови на градот. Како што истакна градоначалникот Иван Гоцевски за М-нет телевизија, дефектот е специфичен, а за негово отстранување е потребно време за изработка, набавка и вградување на потребниот елемент. Делчево, повисоките делови на градот се со прекин на доводна вода во домаќинствата. Тука станува збор за сериозен дефект, тоест за преснување на азотен елемент во главна шахта број 1, кој според самата специфичност на неговата изработка бара повеќе време за итна изработка, набавка и негово вградување од страна на службите на Електрограѓанство Делчево. Сега во моментот се работи на истиот, веќе е дислоциран и веќе е однесен кај операторот кој што и треба да гарантира за неговата изведба. Тоа што сакам да потенцирам е дека самиот елемент е сѐ уште под гаранција и за него сите трошоци ги сноси фирмата која што претходно го има вградено. И во моментот се работи на санација на настанатиот дел, тоест на настанатиот елемент, кој што потоа треба да се врати во Делчево и да се направат надчовечки напори за истиот да се вгради во главниот доводен цевковод. Инаку, додека трае прекинот, за домаќинствата се обезбедува вода за пиење преку организирани пунктови. Така да јас најискрено се надевам дека некаде касно вечерта, доколку дадат, нели, и условите за работа, или веќе утре изутрина да можеме ние како општина да помогнеме за и стручните служби на јавно комунално претпријатие истиот овој дел да биде изграден во самиот дефект. Неизвестно е кога точно ќе заврши санацијата, но се очекува тоа да се случи во најбрз можен рок. Според Гоцевски, ако дозволат условите за работа, делот треба да биде поставен доцна вечерва или утре изутрина.